Законот за мене е многу важно да се гласа во парламентот. Значи, кога ќе се гласа во парламентот, тој може да се донесе и да не се донесе. Друга опција нема. Но 12 треба да се распушти. Ако се обидува опозицијата да го минира, да го блокира или на било кој начин неговото донесување, односно гласање, тогаш нормално дека парламентот нема да се распушти се додека не заврши процесот на изјаснување на Законот за јавно обвинителство, како и протоколот за НАТО или Законот за одбраната или сличните закони. Заради тоа што дел од агендата за која што се договоривме сите е дека овие законски решенија до распишувањето на изборите и распуштање на парламентот ќе се изгласат. Ако некој го прекрши тоа, тогаш нормално дека распишувањето на изборите и распуштање на парламентот нема да се случи. На 12 април се изборите. Убаво е на 12 февруари, како што објави претседателот Тала Џафери, тоа да се случи. Изборите се распишуваат и парламентот се распуштува од 45 до 60 дена. Значи, имаме еден бафер од 15 дена тука за распуштањето на парламентот и распишувањето на изборите, како што законот и уставот тоа го дава. Но јас верувам дека се ќе биде завршено на 12 февруари, да се распишат изборите и да се распушти парламентот.